Охриган и покренуваат иницијатива за повторно враќање на работните младински акции, кога илјадници млади од цела Југославија ја градеа поранешната седничка држава. Во 70-те и 80-те години на минатиот век тие беа синоним на едно убаво време. Од Бардар па до Триглав беше неофицијалната химна, речиси на сите од Лјубљана до Скопје. Некогашниот акцијашки клуб Брек на младоста повторно ќе почне да функционира. Окригјанецот Зоран Стеовски, еден од иницијаторите, е учесник на 12 младински акции на просторите на поранешна Југославија, помеѓу кои работните акции Брек на младоста, кои се одржале во Охрид во 1984 и 85 година. Голем дел од тоа што тога се изгради, денес го користиме, вели Стеовски. Изградив недоста објекти, капитални објекти во тоа време. Започнувањето на ископините на амфитеатарот се започна со младинската акција Брек на младоста 84 година. Водоводот Метропол Охрид исто така го граде акцијашите од цела Југославија, значи 36 бригади учествува во тие две години овде во Охрид. Негде околу 50.000 млади сврстени во 1000 бригади заминуваа секоја година да ја градат својата земја и да остават белек на своето време. Патот Охрид Дресен, браната Стрежево, автопатот Братство Единство од Скопје до Гевгелија, Попова Шавка, истака го граделе акцијаши. Стеовски вели дека интересот кај Окригјани е голем и дека во програмата за работа имаат одржување на работни акции. Се надева дека идејата за враќање на акцијаштото преку која ќе се помогне во изградбата на Македонија ќе стартува токму од Охрид. Сериозно размислуваме да започнеме таа работна акција овде во Охрид и да повикаме луѓе млади од сите бивши ју републики, бејќи такви примери има. Планираме да направиме нешто на почетокот на сезонава што се однесува до Езерскиот брег и да започнеме онаму кај што завршивме, односно во населбата која што ја викавме и Брег на младоста, се наоѓа на кај младинско рекреативниот центар во Воска. А последната акција во Охрид била токму на тоа место. Присутни биле 18 бригади од цела Југославија. Стеовски се подсетува дека и многу од групите од поранешна Југославија своите кариери ги почнале токму на работните акции. Риблја чорба, например, на акцијата Морава во 1980 година го промовирале албумот Косу Грло и Охригени се задоволство се подсетуваат на тие акции. Беше големо дружење, се дружаја младите и така. Стално одеа на сите акции. Доста и се изгради. Тоа е прогласата југор носталгичар. И какви времења беа тоа? Може ли да ни кажете? Прекрасни. Тоа што беше направено, ние сега не можеме да го молерисаме. Се се распаѓа. Инаку во Словенија, која прва се откаже од работните акции, во сите градови постоја здруженија слични на ова. Нив ги има и во Босна, Хрватска и Србија. На основачкото собрание кој ќе се одржи на 9 јуни во Охрид, своето присуство го најавиле акцијаши од сите поранешни ју републики.